Македонската култура и традиција беше промовирана во Романија благодарение на ансамблот Керамичар. За тоа како си поминаа членовите на ансамблот Керамичар, ќе разговараме денеска со председателот на ансамблот Керамичар, господинот Томе Јаневски. Добро утро и ви благодарам што ја прифативте поканата денеска да бидете наш гостин. Добро утро за вас. Благодарам на поканата и поздрав до гледачите на К1 телевизија. Како што споменав и во самата најава, неодамна си дојдовте од Романија, па какви се впечатоците од таму? Па секако дека кога се организираат вакви фестивали и настани, сите оние учесници кои учествуваат таму носат со себе и добри и одлични впечатоци, бидејќи сепак таму покрај фолклорот се, членовите на сите ансамбли кои се таму присутни се дружат меѓу себе, склопуваат нови пријателства и исто така посетуваме дел од културните знаменитости на таа држава кај што одиме. Ние го посетивме и парламентот во Букурешт, а исто така еден ден слободен кој имавме на фестивалот, така ни се погоди оваа година, го искористивме да отидеме и до Констанца, така да малку и на плажа, и тој град го видовме. И задоволни сме, и овие што членовите што патуваат Керамичар задоволни сме. Се така да тоа беше убав помин, дружење, секако и повод за настап на Керамичар надвор од границите на Македонија и представување на нашата култура, традиција и фолклор пред граѓаните на Слобозија и Романија, а исто така и пред сите оние ансамбли кои што од други држави кои што беа учесници на фестивалот во Слобозија. Така, која беше целта на самата посета? Целта на самата посета беше учество на 19-тото издание на интернационалниот фолклорен фестивал Флора де Бараган, Флоре де Бараган, кој викаат тие, кој што се одржуваше оваа година од 9 до 12 јуни. И на фестивалот настапија покрај Македонија и ансамбл Керамичар беа представени и неколку држави од регионот, Украина, Бугарија, Србија, Латвија и секако и домаќините со неколку ансамбли. Која група од ансамблот Керамичар учествуваше во Романија, со оглед на тоа што знаеме дека во Керамичар има и повеќе групи? Да, во Керамичар организацијски имаме повеќе групи. Прва фолклорна група, втора А фолклорна група, втора Б и трета најмалите. Меѓутоа, оваа година навистина имавме голем проблем околу организирањето на турнејата во Слобозија и учество на фестивалот Флоре де Бараган, затоа што тоа се поклопи со екстерните испити на учениците, и сите оние што беа во средно училиште не можеа да патуваат. Пробавме и со оние што се осмо одделение, исто така и тие во тој период. Со студентите разговаравме. Студентите исто така зафатени со испити. И тие имаа сесија, па така да се снајдовме. Некои од матурантите кои што беа слободни во овој момент и од повозрастните членови кои што не студираат, а се вработени, успеавме да направиме оваква екипа со која што и се представиме. И сега ние навистина имаме и голем број на членови, меѓутоа сите оние кои што требаше да патуваат, тоа се случи беа зафатени, меѓутоа Керамичар не би бил Керамичар кој не би реализирал работата. Од прилика колку членови беа во Романија? Во Романија беа вкупно од Керамичар заедно со оркестарот и раководството 26 члена. Така, веќе можете и гледачите да видат дел од случувањата кои што беа во Романија. Дали имавте и некој дефиле по улиците од градот? На пред главниот настап, или тоа што е главен настап во Слобозија, на фестивалот се организира дефиле по улиците на Слобозија, каде што сите ансамбли формираат една поворка на која што на определени локации прават ансамблите перформанси и со игра ги покануваат луѓето да дојдат на местото на настанот на главната сцена.
Традиционално збратимени градови се Велес и Слобозија. Каква е соработката помеѓу овие два града и каква е самата врска? Па, Велес и Слобозија се збратимени градови и со оглед на тоа општина Велес и општина Слобозија имаат доста добра соработка, затоа што повеќе години наназад, кога е денот на општината, општина Слобозија е присутна со своја највисока делегација, исто така наши делегации од општина Велес исто така присуствуваат на нивни свечености и значајни настани, меѓутоа секако дека и секоја година и ансамбли од Велес учествуваат на нивниот фестивал, а исто така и секоја година општина Слобозија испраќа на нивни фолклорни друштва да учествуваат на нашиот интернационален фолклорен фестивал. Тоа е соработката која сметам лично јас дека е многу добра. И дека ќе продолжи исто и во иднина. Да, секако дека ќе продолжи во иднина со оглед на тоа што имаат добра комуникација и градоначалниците и дел од општинската администрација и советниците на двете општини. Со што се разликува нашиот фолклор во однос на нивниот фолклор? Има ли некои разлики? Има разлики, секој народ си има своја историја, своја традиција, свој обичаи, така да и нивниот фолклор е динамичен фолклор, кој што граѓаните на Велес добро го знаат, затоа што многу пати гледале романски фолклор на сцената во Велес. Меѓутоа, секој фолклор си има своја убавина. Така. Ние имаме малку поинакви кореографии, поинакви ритми од нивните, така да тоа е специфично само за нас, за македонците. Секако тоа е обележен на нашата култура и традиција. Верувам дека истото и со Романија. Нивниот фолклор е пак обележен на нивната култура и традиција што тие си ја имаат. Чести гости сте на нивниот фестивал, а дали со нешто ново се представивте во Романија? Во Керамичар ние секогаш се трудиме за определени настапи или фестивали да подготвуваме нешто интересно, кое што би го привлекло вниманието и на самата публика. Овој пат во Слобозија за фестивалот Флора де Бебераган не отидовме со класични кореографии, затоа што сметавме дека може би поинтересно да извадиме дел од тие кореографии и да ги надврземе една на друга. Направивме програмски настап во кој што парчиња од определени кореографии, игри и песни беа вклопени една по друга, така да сметам дека беше интересно. Представивме дел од нашата култура и традиција од источниот дел на Македонија, од Пиринска Македонија, исто така од Егејска Македонија и од централниот дел на Македонија, оние игри и песни кои што се од повардарието. Исто така, значаен беше настапот на оркестарот на ансамбл Керамичар со вокалниот солист Валентин Миланов и тие се представија одлично, собраа доста аплаузи и мислам дека да не биде нескромно, меѓутоа публиката во Слобозија беше задоволна и од настапот, од комплетниот настап на ансамбл Керамичар. Така, да ве Керамичар. прашам, како бевте прифатени од публиката, како реагираат тие на оно што го изведуваат членовите на ансамблот Керамичар? Да, Беа ли воодушевени, изненадени од секако оно дека што... беа изненадени, затоа што ние го направивме тоа да не биде монотоно, затоа што Така, да се биде менува и игрорците на сцената, и оркестарот, и вокалниот солист, така да имаше цело време една динамика во која што гледачите можеа да уживаат и тоа знаеа тоа да го ценат и игрорците и оркестарот и вокалниот солист добија доста аплаузи. Тоа го направивме затоа што кога ги изведувавме различните парчиња на овие од програмата, игрорците мораат да излезат од сцена, брзина да се пресоблечат во други носи и непрестано да публиката добие континуитет без паузи на играње
и настап на оркестарот, меѓутоа и да видат уште некои детали од нашите носии кои што ги имаме. За да се учествува на еден ваков фестивал, потребно ли е подолго време да се вежба со кореографијата? Па, нормална работа дека е потребно, затоа што пред се ние се представуваме сами како ансамбл, после тоа представуваме општината, а секако дека представуваме и Република Македонија. И секогаш кога ќе се настапува, ние сме должни тоа да го направиме на најдобар можен начин и се трудиме да бидеме подготвени. Меѓутоа, сепак ние сме аматери и некогаш и да има некоја грешка, тоа не би требало да има некоја замерка, затоа што ансамблот е аматерски, меѓутоа, сепак се вложува голем труд од страна на раководителите на фолклорните групи, за да можат игрocите и оркестарот да достигнат ниво со кое што би настапувале секаде. Инаку, како ова што се подготвуваме за овој фестивал, програмски, кога е да, бидејќи нели одредените парчиња треба да се вклопат, треба да се види каде да се запре, каде да се тргне. Тие работи се специфични. Инаку во однос на самите кореографии и чекори кои што ги играат игроците, тие работат во текот на целата година, и нели определени овие проби само на ритам, некојаш со оркестар, некојаш на CD, така да на тој начин го усовршуваат чекорот кој што за секоја кореографија има специфични чекори. Тука голема помош на игроците на оркестарот им даваат и раководителите на фолклорните групи, Николче Петрушевски, Сашко Трајковски и Борис Петрушевски, кои што работат со нив. Исто така имаме, за да биде подигнат квалитетот на поголемо ниво, и 20 асистенти кои што им помагаат. На втората група и третата група, Маријаната Темелковска и Дарко Петрушевски, така да петина, што викаат луѓето, наставници или даскали, како да ги наречеме, или учители кои што ги учат, мислам дека во овој момент доволно задоволуваат за да можат самите игрорци да имаат еден степен на добро совладување на основите на фолклорот. Дали овие настапи имаат и надпреварувачки карактер или пак само се за промоција на културата и традицијата? Во Слобозија фестивалот Флора де Береган е за промоција на културата и традицијата и фолклорот, и фестивалот е од ревијален карактер, инаку постојат во светот и во другите држави и фестивали од надпреварувачки карактер. Ние сме били на такви фестивали, сме учествувале во 2013 и 2014 година. Да. Што ваквите настапи значат за промоција на македонската култура? Па секако дека значат. Културата е само еден сегмент и дел од комплетното човеково живење или комплетното македонско општество. Ние може да се пофалиме и со добра храна, со културни историски споменици, со стопанството, со производи различни, со литература, со многу работи, меѓутоа секако дека еден дел е и фолклорот, затоа што преку него се прикажени оние обичаи и традиции на самиот македонски народ и самата облека, или ние што ги викаме носии во овој момент, кој што можат граѓаните од поголем дел на светот или Европа да ги видат, да ги представиме пред нив. Можам со задоволство да кажам дека керамичар поседува и доста народни носии, кои што голем дел од нив, некои си имаме дополнето и стилизирани, меѓутоа поголемиот дел, оние што се ткаените работи се стилизирани, не се стилизирани, се автентични, традиционални, кои некои се стари и по 60, и по 80, и по 100 години, така да ги одржуваме и се трудиме да ги представиме во свет. А нашата македонска носија навистина има доста живописни бои и доста е впечатлива, поготово кога ќе се излезе на сцена сите игроци кои носат. Така. А дали од овој настап произлезе и покана за некое друго настапување на некој друг фестивал? Да, па ние таму се запознаваме и со другите ансамбли кои што се гости
и си разменуваме контакти со нив, разговараме. Јас се надевам дека ќе произлезе таква работа со оглед на тоа што имаме доста добри разговори и со Украина, и со Србија, и со Латвија, така да се надевам дека во иднина дали ние како керамичар, ансамбл керамичар би отишле таму или па тие би дошле кај нас, би требало нешто да излезе од сите тоа. Споменавме дека за да се учествува на еден ваков фестивал треба макотрпно да се вежба. Имате ли добри услови за вежбање и каде моментално вежба ансамбл керамичар? Ансамбл керамичар вежба во бараката во Младински парк. Ние со оглед на тоа што бараката е Таму веќе традиционално нели со години се користи се вежба. и еве неколку години од 2013 година па до оваа година ние се трудиме тоа како ќе да направиме што подобро и условите да ги подобриме. Инаку таа е стара барака, меѓутоа условите се тие, па ние како извршен орган на ансамбл керамичар со помош нели на и благодарение на општината Велес, благодарение на доста пријатели и помагатели кои што ги имаме. Инаку тоа ние сами не би можеле да го направиме. Секако. Но и тоа тука се напомош и пријателите. Успеавме еден дел од просториите да ги преадаптираме, да ги подобриме условите во нив. Благодарност и јавното комунално предпријатие Дервен, кое што овозможи нели да биде променета водоводната линија до самата барака, внатре инсталацијата ние сами си ја сработивме со ПВЦ, затоа што цевките беа дотрајани, ние таа вода претходно не ја користиме, ние веќе 2-3 години ја користиме и на задоволство на сите. Исто така ги реновиравме вецињата со нели нови работи внатре, нови плочки, умивалници, нели шолји и таму се. Успеавме да ги реновираме исто и гардеробите, кои што се со доста подобрени условите во гардеробите, бидејќи децата таму нели ги оставаат и своите алишта со кои што ќе дојдат, така да направивме шкафчиња и добри услови. И уште една работа направивме една просторија која што е навистина доста добра, со закачалки, со рафтови за куферите, каде што пристојно се одложени овие носиите, затоа што тие сепак треба да бидат, не треба да бидат фрлени, треба да бидат складирани на определен начин, за да може да се користат. Така. Следниот месец Велес ќе биде домаќин на интернационалниот фолклорен фестивал, кој што се организира под ваша иницијатива, секако со поддршка од општина Велес. Па што се велешката публика ќе има прилика да види на овој интернационален фестивал? Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2016 година, оваа година има термин од 5 јули до 9 јули. И тоа се вкупно 5 фестивалски вечери. На 5 јули е свеченото дефиле по улиците на градот, на кое што сите ансамбли ќе се представат, и свеченото отварање на фестивалот. И на 9 е затварањето на фестивалот, завршната вечер, и нели секако после тоа дружењето за сите ансамбли на градскиот базен. Оваа година фестивалот на фестивалот ќе се представат доста ансамбли, па можам да речем и од светот, не само од Европа. Така да ние како организационен одбор на фестивалот сме во овој момент задоволни од тоа што сме го сработиле до овој момент и од тоа какви друштва и кои друштва со кој квалитет и ансамбли прифатиле да дојдат на нашиот фестивал. Со оглед на тоа дека ја мислам дека барем на Балканот и во Европа веќе го знаат нашиот фестивал. Имаат слушнато. Да, имаат слушнато од нивни пријатели или кои доаѓале тука и изразуваат желба да дојдат во Велес. Меѓутоа за оние подалечните секако дека со останатите фестивали од државата, кои што се во тој период се одржуваат во тој период, се трудиме да искомуницираме, да издоговориме, за да може
да имаат престој тие ансамбли повеќе денови, бидејќи да тргне некој од Литванија или од Русија не е исплатливо за 5 дена доја, така да се останатите фестивали с него комуникација и договараме блок им правиме денови повеќе на тие ансамбли, за да може да го видиме и нивниот квалитет. Инаку претходната година Интернационалниот фолклорен фестивал Велес и Балкански фестивал потпишавме заедно со нив меморандум за соработка точно и за овие работи. Координација во однос на датумите на фестивалите, исто така и помош и соработка во однос на изнаоѓање на квалитетни ансамбли од целиот свет кои што би настапили. Сега како течат подготовките за фестивалот? Па, ние сме веќе при крај со подготовките. Еве утре имаме состанок во општина Велес, организациониот одбор. Веќе мислам дека утре и во петок ќе биде готова и самата програма на фестивалот и програмата за учесниците со минутажа. Така да ќе биде и следните денови изработена и поканата, исто така и брошурата на фестивалот, која што до вторник би требало да стаса. И мислам дека сето тоа е навреме. Сето тоа што вие ќе го реализирате, па ние ќе имаме прилика да го видиме. И ќе чекаме добро време. Така, да се погоди и времето. Да имаме добри настапи на амфитеатрот. Бидејќи за мене лично и тоа и за другите секако најдобро место за одржување на овие 5 фестивалски вечери е амфитеатрот во Младинскиот парк, бидејќи таму игрорците и самите ансамбли се представуваат во најдобар сјај. Тие се дополнително вакво импресионирани од публиката која што е во голем број, знае да ги награди со доста аплаузи сите нивни квалитетни потези и навистина уживање. Ние успеавме во претходните 2 години да ја преадаптираме таа сцена, бидејќи таа сцена беше, мислам, таа е доволно голема, меѓутоа ние направивме простор со изфрлање на подот кој што го поставуваме специјално за таа намена, по пола метар, 1 метар, да добиеме уште пораскошна сцена и со едно катче за оркестрите, да не сметаат на сцената, мислам покрај сцената и тоа, и тие се во кадар. И направивме сценографија која што го краси, или која краси сцената дополнително од 70 квадрати. Успеавме да обезбедиме два влези за игрорците и навистина претходната година тоа изгледаше одлично, мислам дека. Јас се надевам дека временските услови ќе ве послужат со оглед на тоа дека синоптичарите веќе најавуваат високи температури и се надевам дека се ќе заврши во најдобар ред. Само од прилика да ни кажете дали имате прецизирано и терминиот кога ќе започне и до кога ќе трае сето она што ќе се случува во Младинскиот парк. Дај Боже да е добро времето. Да. Инаку алтернатива е спортската сала. Како план бе тоа го имате парк спортската спорт, сала? Меѓутоа спортска сала е спортска сала. Таму не може да се успее да се добие тој звук прво во Да, звукот, салата. ама некако и во тој период додека ќе се случува тоа во Младинскиот парк, велеше ни од прилика вечерните часови ги користат и за прошетка во Младинскиот парк. Меѓу другото ќе имаат и прилика да уживаат во сето она што ансамблот Керамичар ќе го приреди. Ќе може ли да ми кажете само за термините во кој период ќе се одржуваат? Значи, првиот ден на 5 во вторник почнуваме со дефиле, кој што од кај интернатот и Васил Гринов училиштето започнува во 19 часот и тоа се движи по улиците Благој Ѓелев до плоштадот во центарот и назад до амфитеатрот во Младинскиот парк. Првата фестивалска вечер е во 20:30 часот и сите останати наредни се во 20:30 часот, освен свеченото затварање во сабота е во 20 часот, затоа што тогаш сите овие ансамбли кои што се присутни треба да настапат на сцената и треба да имаат време да отидат
нели да се Пресоблечат. пресоблечат, да се дотераат, за да може да дојдат во 22:30 на завршната забава на градскиот базен. Што се однесува за програмата, дали оваа година вметнавте и некој новитет што ќе биде обележен на фестивалот? Па секоја година кој организационен одбор се трудиме да има Ви новини. нема да ни откриете? Да, па Може ќе биде изненадување. па и нека остане. Ајде да остане изненадување, за да имаат прилика и Велешани, нели и сите оние кои што Да, се затоа и не ги откриваме по уште другите сценски градови, ансамбли. така да не ги Така да. откриваме, за да дојдат и да видат тие, нели што се ќе се случува од 5 Меѓутоа, еве до да 9. дополнам, затоа што и имам јас и информацијата околу фестивалите кои што се одржуваат во Република Македонија од овој карактер, сакам да кажам што се со покровителство на општината, исто така со помош на Министерство за култура, кој што се од регионален карактер и кој што се организирано на тој начин да сместувањето и исхраната на самите учесници го е во надлежност на организаторите. Значи не се зборувам за некомерцијалните, оти во Македонија има и комерцијални фестивали, каде што тие што доаѓаат се си плаќаат. Значи во овој дел имам информацијата дека во овој момент ние сме фестивал кој што трае најмногу денови, 5 фестивалски вечери, а исто така и имаме и најголем број на учесници. А за публика не зборувам. Публиката веќе докажана е со години дека имаме во Македонија најголема публика. Е сега и во другиот дел на број на фестивалски вечери и на број на учесници оваа година Ќе има најмногу. Да, најмногу. Така, во летниот период Велес е позната токму по ова случување, нели што го приредува ансамблот Керамичар. Јас нели се надевам. Јас да се извинам. Значи, јас сум и член на ансамблот Керамичар, меѓутоа сум и член на организациониот одбор. Организациониот одбор е назначен со решение на Советот на општина Велес и значи тука не е само ансамбл Керамичар организатор, треба да бидеме ферни спрема другите друштва од Велес, затоа што ние заеднички и со културно-уметничко друштво Колен Делковски и Вила Зора тоа го правиме заедно. Така, Тој организационно работката е одбор обострана. има и советник во одборот, Бесим Ахмедов, така да ние сите заедно го организираме тоа. Тој е организационен одбор кој што е избран од Советот на општина Велес. Зошто е така направено? Затоа што тие луѓе работат во фолклорот, во сите културно-уметнички друштва, одат надвор на фестивали, ги гледаат таму фестивалите како се црпат искуства и ние од сето тоа нешто наше, нешто од светот што прибираме, направивме нешто да биде убаво за граѓаните. Освен ново интернационален фестивал што ќе се одржи во Велес, дали планирате ова лето да имате и некои други настапи? Да, секако дека ќе имаме и други настапи. Ево, претходниот период јас да споменам. Ансамбл Керамичар до сега во Велес учествуваше и во оваа пролет на хуманитарниот концерт во Бели Мугри. Настапи исто така се представи и на Рацинови средби. Имавме традиционално Керамичар тоа го прави 7-ми пат поред, секоја година, каниме друштво од странство и правиме традиционален концерт во чест на светите браќа Кирил и Методи, нашите просветители. Оваа година имавме успешен концерт заедно со ансамблот Космеј од Сопот, Република Србија, кој што се одржа во Народниот театар Јордан Хмелчич Константинов Диџинот од Велес, во Велес. Тука исто би исполнил на помалата група настапот на тоа е заедничко вакво дружење на два ансамбли во Банско во Република Бугарија. Понатаму ето и Романија. Да. Успеав да кажам сега. Настапи се многу и затоа и некош и не ги помниме сите. Првата фолклорна група оваа година исто така се представи на меѓународен фолклорен фестивал во Сардинија, во Калјари. Тој е голем фестивал, каде што таму има групи од цел свет. Ние имаме искуство, затоа што пред 2 години бевме таму и навистина е добро. Исто така, во текот на крајот на септември, некаде пред Света Богородица,
треба да имаме гости од Хрватска, мислам дека од Сплит, Клапа и културно-уметничко друштво едно од Босна ќе бидат наши гости со кои што на амфитеатрот ќе направиме концерт. Годишниот концерт, наставот на амфитеатрот после се редат таму. Мислам дека треба да отидеме и за Гоце Делчев во Бугарија, за денот на нивната општина да настапиме заедно со нивниот неврокопски ансамбл кој што беа претходната година во Велес и мислам дека се прекрасни и публиката доста добро ги прими. Дали плановите што ги имавте ги остваривте или полека ги остварувате? Со оглед на тоа дека во ансамбл Керамичар има доста членови и секогаш има доста работа. Меѓутоа, ние како извршен одбор сме доста организирани. А тоа што ви кажав дека само 5 раководители работат и асистенти со децата. Имаме и поголем извршен орган кој што секој таму си има свој обврски и реализираме разни работи. Се трудиме да обезбедиме што подобри услови за представување на децата и за тренинг нивни, за да го научат нашиот фолклор колку е можно повеќе. Задоволни сме од претходните години од сите настапи и учества на ансамбл Керамичар, како било тоа во Велес, исто така во Републиката и во странство. Се надеваме дека така ќе продолжиме и тука големо влијание има и поддршката. Секако благодарност голема за поддршката на општина Велес и на градоначалникот на општина Велес, исто така на Министерството за култура и на сите пријатели стопанственици кои што не поддржуваат. Посебна благодарност и до вас, до медиумите кои што секогаш знаете да одвоите еден простор за нас, така да медиумски се представиме ние и граѓаните да знаат што работиме, како работиме и како е дојде на тоа да се дојде до сцената. Ние понатаму ќе бидеме ваша поддршка. Јас ви благодарам на денешното гостување и се надевам дека повторно ќе бидете дел од нашата утринска програма со импресиите кои што ќе ни ги донесете од интернационалниот фестивал што ќе се случува од 5 до 9 јули во Младинскиот парк во Велес. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, останете со нас и после рекламите.